Брежба, Мартин. Се поздравувам. Благодарам за поздравот, биди поздравен и ти. Мартин, шо правиме се со Телеком? Абе... Шефот синоќа покасно ми пиша денес да им да собереме неколку новинари, да им кажеме детално, што не е проблем, ама ти да процениш како да ја тераме, дали еден медиум денес, па други да преземат... Што ја мислам дека нема да преземат други што не ја работеле приказна, па што знаеш се, ако објави вечер, дневник нема од вечер да преземе. Да. А да идеме со дневник, канал 5 сител имате? Не, сега дневник, понатаму не имаш. Може, ја затоа сакав тебе да те чујам, не е проблем, мислам, можам... Кого да пуштам кај Иво, кажи ми. Ми ти кој ќе речеш, кој ти е вака нај... Сител ќе опуштам Рандул да дојде. Важи. И од канал 5... Иако мислам дека он би преферирал Цаци да му ја пуштиш. Да. Се ќе ја објасни. Цаци е... А плюс разбира девојче во МВР. Ја гледам, си разбира, си работи. Е, па Цаци ќе пушти, а? Мислам да видиме денес, така да истераме, па после да видиме како понатаму. Добро, готово. А јас планирам денес и пак да се видам со обвинителите, некако со нив да ја истегламе оти. Фактички ќе ни се предметот. Ама они мора да знаат од нас што е, како ние ќе се поставиме, знаеш, они што да одговорат. Симултанка да видат. Так. Ја денес ќе зборам со обвинителите, оти без разлика, еве да речеме, и да не може нешто да се докаже. Не се одговара, така нема таму криминал. Да. Се река, ке испитаме, ке направиме, Марко им реко, а джабе да не трошиме пари за превод. Да. И после тоа, мислам, нокаут, шо ке прави? И па, јас... Колку сад кажи ми само да дојдат? Ви кога сагаш и во се, а да не е Барак Обама да му се сниви, ди кога се јава? Јас ќе ги пуштам се, ајде. Јас ќе му јавам. Но пет од Сител, од МТВ и од Дневник. Па добро, Дневник, ама ти не ли рече сега да видиш? Па да не јадат гомна, знаеш се, дека е... Да, па знам шо е. Ке им даме само вакво. Јако ќе биде утрински да дојдат така. И да напишат што треба. И тоа ќе биде, тоа да, перверзија ќе биде. Не, нека тоа. Седи вака са, ним. Да. Совци да не ги чевкаме са некој период. Да, не. Мислам се и... Покрупни вака нешто. Да не се претеруваме. Би, реално, у моментов само Крамарска пишува. Ама, знаеш, ние тука зошто да губиме на нешто кај што може да поентираме? Да, тоа да, е поентата. Да, право се, абсолютно. Јас се бајли со премиерот, за друго ме бараше збор. Викам, сеа, окей, овие партнериве стратешки се поголеми и се, ама не е коректен пристапот, бар кажи, соработувавме, они ни дадоа податоци, оти ние им ја изработивме работа. Не, мора да се каже тоа. Мора да се каже. И сеа се добива, знаеш, печаток, дека всушност, они нешо работеле, па ние не сме се вклучиле, сме бегале, а ја знам, Мугево се утепаа од работење од обвинителство, мислам, која забушаваат и нашива, ама за ова нема забушавано. Да. Окей, тоа ше ја сега ќе го организирам, Иво. Да, и ќе дојдат во рокот пола сат, ќе видат кај него. Да, не е проблем, уникај него и кафе, ќе шапи. Важи. Ока, ајде.